Боенки за немладите кои преку игра и забава ќе ги учат животните кои се во фаза на исчезнување како последица од климатските промени. Уште еден проект на еколошкото друштво Планетум од Струмица, чија цел е да се подигне свеста за заштита на животната средина, овој пат преку децата во најмала возраст. Промоцијата на боенката се одржа во детската градинка Детска радост, а во текот на наредните денови боенката ќе се дистрибуира и низ основните и детските градинки во градот. И денес сме овде во детската градинка во Струмица, започнавме со промоција на нашата боенка за загрозените видови на животни од климатските промени. Значи, од денес па во наредните денови еколошкото друштво Планетум ќе спроведе акција за промоција и дистрибуција на оваа боенка низ основните училишта во општина Струмица, а исто така и детските градинки во општина Струмица. Самата боенка е активност која е во рамките на еден проект, локална кампања климатски промени. Боенката се состои од три дела и освен простор за боење има и доста корисни информации и игри. Двете работилници со дечињата од градинките. Значи, првин да кажам дека многу сме задоволни како помина сето тоа, децава многу убаво го прифатија, бидејќи се работи за интерактивни работилници во кои што, освен тоа што се запознават со загрозените животни, им можат и да изиграт некоја игра која што е баш понудена од тие животни и многу поубаво да ги запознаат. Во склоп на истиот проект, Планетум изминатиот период ги реализираше и активностите еко кафе пораки, промовиране низ струмичките кафулиња, марш против климатските промени, како и стрипот климата не е на копче.